Благодарам, претседателке. Почитувана колешка, арно ме држи паметот. Додека бевте министерка 2023-та, 10.098 за една година зголемени корисници на социјални услуги. 10.098. Тоа е вашиот успех. Тоа ли е вашиот успех? Кога бевте министерка, на мајка ми пензијата ја зголемивте 64 денари, на татко ми 36 денари. Тоа е успех. Дај не манипулирајте, дај прекинете со вакви глупости. Не манипулирајте, за која сиромаштија зборувате? Знаете колку беше? За сиромаштијата кај пензионерите што зимаа по 9000 пензија? За таа ли? Па видете сега колку е минимална пензија. 19.000. 19.000 е пензијата, тогаш беше 10.000. За таа зборувате? За таква сиромаштија? Не манипулирајте. Не манипулирајте. Вие оттука викавте мефце, пефце. Дај прекинете. Прекинете, ве молам, значи. Немојте да манипулирате со луѓето кои што имаат мака. Уште една работа. Три пати ви нагласив дека трудовата инспекција, ете тоа на крај што го кажам. Три пати ви нагласив дека имаме зголемување 22 милиони денари. Ќе имаме и нови вработувања таму. Не, не, не. Немојте, колешке, бидете коректна. Ве молам, не личи. Не личи. Сакате сериозност, можеме и вака да дискутираме. Ама кога ќе заслужите.